Охридски е добиен најсовремен медицински центар за ортопедија и травматологија и кардиоваскуларни заболувања. Министерството за здравство го објави тендерот за комплетна реконструкција на специјалната болница Свети Еразмо. Комплетно ќе бидат реновирани постојните објекти, амбулантите, болничките оддели, но ќе се гради и нов објект каде ќе биде сместен Заводот за кардиоваскуларни заболувања Свети Стефан. Реконструкција за да возможиме сериозно напредување на здравството и стандардните на пациентите што се лекуваат кај нас. Нас ни беше потребна оваа помош за тоа да оформиме еден комплексен центар на како за југозападниот дел на Македонија, така и за цела Македонија и пошироко. Станува збор за вкупна инвестиција вредна 215 милиони денари, која ќе придонесе за поквалитетна здравствена услуга за пациентите од целиот регион. Првата фаза од проектот офаќа доградба на централната стара болничка зграда и карабината. Предвидено е да се реновираат и реорганизираат амбулантите, лабораторијата, стерилизацијата и другите диагностички содржини. Ке бидат комплетно реновирани операционните сали со интензивната нега, како и болничките оддели, со формување тоалети во секоја соба. Болницата Свети Еразмо датира од 1950 година. Градежните работи ќе започнат во октомври, а се очекува реконструкцијата да биде завршена за 18 месеци, односно во април 2017 година.